Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска изврши увид во доказите за кои јавното обвинителство отвори постапка за злоупотреба на средства за финансирање на изборна кампања од последните избори. Во изјава за медиумите, Заев рече дека СДСМ е партија која може да послужи како пример за финансиско работење. Осомничен сум јас, едно вработено лице во партијата кај нас и Социјалдемократскиот сојуз како политички субјект. Денеска имаме закажано можност за увид во доказите кои што јавното обвинителство ги има обезбедено. Ќе ги направиме сите постапки поврзани со увидот на доказите и согласно тоа ќе ја подготвиме и нашата одбрана. Благовремено преку вас медиумите ќе бидат информирани и граѓаните за сите детали. Она секако што е дозволено во текот на постапката, која што значи истрага и предистражни постапки. Досега во обвинителството во оваа предистражна постапка се сослушани повеќе од 70 сведоци. Обвинителството во февруари информираше дека лани е отворена постапка, откако една институција, без да се прецизира која, поднела кривична пријава. Во истиот случај, партијата на Заев се сомничи и за давање лажни податоци во финансиските извештаи, зашто, како што велат од обвинителството, постојат материјални и писмени докази. Заев по распитот во петокот рече дека финансиските извештаи на партијата се јавно достапни и доставени до државниот ревизор и дека немало никакво сомневање во извештајот.